Dobar dan, učenici. Ja sam nastavnik u likovno, Risto Obradov. Za denesku imam za zadaća da se zapoznajemo sa pojmom modeliranje i skulptura. Cel. Naša cel je da se znaje što je skulptura, da ga identifikuva vidovite skulpturi, da ga opiše postapките pre izработка на скулптура. Vojarstvo. Pojmot vojarstvo u umetnosti najčešće se odnesuje na skulptura, a skulpturata je bilo koja je trodimenzionalna forma создадена како umetnički izraz. Голем број на скулптури имат и естетска цел. Pojmot skulptura isto tako se odnesuje na umetnička disciplina, art ili umetnost, na pravilne skulpturi iz manipulacije na materijali ili во современната уметност не спостовуване на предмет или други акт како скулптура. Уметникот што го прави ова е наречен вајер или скулптур. Видовни скулптури. Што е скулптура? Овој вид на ликовна уметност е волумински форми на слики. Слики се користени на специфични материјали, цврсти или од пластика, во зависност од целта. Може да се користи глина, дрво, восок, коска, метал. Постојат варианти на скулптури од јавен карактер, кои се наоѓаат во паркови и площади. Постојат креации, повеќе значајни во однос на уметничката вредност. Во музеите има ремек дела од големите мајстори, како што се Микеланджело, Рафаело, Челини и така натаму. Видови скулптура. Скулптури имаме ние, како што е полна пластика, релеф и мобил. Материјали за изработка на скулптура. Дрво, камен, метал, пластика, хартија, стакло и глина. Овде ви покажувам една слика изработена скулптура од дрво. Тука имаме скулптура човечко тело изработено со мермер. Овој лик на девојче изработено, значи со бронза. Најпознати македонски вајери се Томе Серафимовски, Васил Василев, Боро Серафимовски, Бранко Коненски и други. Овде имаме изработка на скулптури со глина. Глината е специфична и интересен како материјал за изработка на скулптури, на бижутерии и на релефи. Зашто? Затоа што кај глината можеме да додаваме и да одзимаме. Додека кај другите материјали само може да се отслика, пример на дрво, кога се прави фигура, се црта скулптурата која треба да ја изработиме и се работи со посебни материјали, алатки кои се викаат лета и се резба, но никако не се додава. Додека глината можеме да одзимаме и да додаваме таму кај што сметаме дека имаме више, да одземаме, кај што сметаме дека треба да додадаме, можеме да додадаме. За да направиме скулптура од глина, и прво треба да поставиме арматура на која ќе додаваме глина, за да таа истата таа стои. Глината е исто така многу добра, заради тоа што кога ќе изработиме скулптурата од глина, ние можеме на истата таа скулптура, изработена фигура, да направиме калоп од гипс, кој отпосле во истиот тој калоп можеме истата фигура да ја добиеме како прототип. Благодарам на вниманието.